Приказни од тајната градина. Гуливеровите патувања од Џонатан Свифт. Оваа случка се случила многу одамна во една многу далечна 1699 година. Докторот Гуливер многу сакал да патува и затоа отишол на патување до Блискиот Исток и на тоа патување доживеал на вистина необјаснива авантура. Првата недела на бродот Антилопа поминала без никакви проблеми. Тој уживал во своето патување и во прекрасната гледка на морето. Но еден ден во морето се појавила многу голема бура. Силен ветер и големи бранови почнале да го нишаат бродот. Брановите биле толку големи, што почнале да влегуваат во бродот и да го полнат со вода. И тогаш одеднаш бродот се преполнил со вода и потонал. Сите што биле на бродот се удавиле, само Гуливер преживеал. Тој долго пливал во морето и некако стигнал до брегот, ама бил многу изморен од пливањето, па веднаш заспал на плажата. Кога се разбудил, сватил дека не може да помрдне ниту еден дел од неговото тело. Прво си помислил дека е укочен и дека му зуе нешто во главата од се што преживеал. Но полека се охрабрил и кренал главата и видел дека целиот е преврзан со многу тенок конец. Косата му била закована за земјата, но тој сепак ја кренал главата. И тогаш видел дека и рацете, и нозете, и целото тело му било преврзано со тенкиот конец. А кога ја свртел главата, видел дека зуењето го прават една чета војници кои што го обколиле. Ама овие војници биле високи само неколку сантиметри. Докторот почнал да се труди да се ослободи, но одеднаш осетил дожд од стрели кои што го боцкале како игли по телото. Ама еј, престанете, ме боли, викал гласно Гуливер. Кога тој викнал, малите човечиња се исплашиле и почнале да бегаат. Тогаш, еден од малите војници, кој што најверојатно беше командант на четата, му пришол на Гуливер и почнал да му кажува нешто на Гуливер на јазик што тој не го разбирал. Ниту војниците не го разбирале Гуливер, но тој бил многу гладен и покажал со раката дека му се јаде. А тие за среќа на Гуливер сватиле што сака да каже. Тогаш командантот сватил дека Гуливер нема ништо да им направи, туку дека е пријателски настроен, а наредил да му се пресече јажето и да се ослободи Гуливер. Кога конечно бил слободен, тој прво се истегнал, па полека со многу напор седнал. Телото се уште многу го болело. И тогаш за кратко време други мали човечиња почнале да му носат многу јадења, кои што ги носеле на дрвени даски. Тие исто така му донесли и буриња со вино. Гуливер со неверување гледал во призорот со јадењето, а секако бил многу гладен
и веднаш почнал да јаде. Јаде лакомо и многу и жедно пиел од виното, но само што се заситил, тој осетил ужасна дремка. Во виното што му го дале човечињата, сигурно имало и некој прашак за спиење, па Гуливер веднаш потонал во длабок сон. Кога се разбудил, тој видел дека е повторно врзан, само сега се наоѓа на друго место. Местото каде што бил наликувало на некој храм. Исто така на нозете имал синџири и не можел да се движи слободно. Тој погледнал пред себе и видел дека се наоѓа во место што личело на некој град, каде што се било совршено минијатурно. Какво чудно место, извикал Гуливер, гледајќи ги малите луѓе, куќите и ситните кочи што возеле по малите улици. За него биле направени и големи душеци за спиење. После тоа кај Гуливер почнале да доаѓаат многу кројачи и се труделе да му сошијат одело за носење. Друга група на мали човечиња му носеле многубројни јадења и пијалоци. Но Гуливер се уште бил во ланци и окови. Деновите поминувале, а тој како во затвор седел во ланци и окови. А еден ден кај него дошли учители за да го научат лилипутански. Од кога го научил јазикот, тој дознал дека оваа земја се вика Лилипут, а градот во кој се наоѓа е Милден. Исто така тој дознал дека неговото име тука е човек, планина. После кратко време, тој побарал да се види со кралот на таа земја. Луѓето што го чувале се согласиле, го одврзале и го отнесле пред кралот со име Голбастор. Кога веќе бил пред кралот, тој клекнал на коленици и почнал да го моли. Ваше височество, ве молам да ме пуштите да си одам. Кралот се замислил, но веднаш потоа одговорил. Добро, ќе те пуштам, но ако склучиме договор за мир, рекол кралот, и доколку извади се што имаш во твоите джебови. Но кралот всушност имал сосема друг план за Гуливер. Сакал да го искористи Гуливер како воена сила за луѓето од соседниот остров Блефуско, со кој што одамна бил во војна. Гуливер се сложил и почнал да ги празни джебовите. Објаснувал се додека не го извадил својот пиштол. А поради тоа што не можел да објасни што е тоа, тој испукал еднаш со пиштолот. Лилипутанците многу се исплашиле кога слушнале звукот на истрелот и повторно се разбегале. И тој дознал дека кавгата помеѓу луѓето од двата острови е поради тоа што тие не можат да се договорат за тоа од која страна се лупи јајцето. Гуливер не можел да престане да се чуди. За кратко време, потоа на видикот во морето се појавиле и мали бродови кои пловеле за да ја нападнат земјата Лилипут. Тогаш кралот го викнал Гуливер, па му рекол: ќе те ослободам ако не заштитиш од непријателите. Докторот без размислување се согласил. Нашол железни шипки, ги свиткал како рибарски јадици, ги врзал со конци и така спремен тој влегол до брегот каде што пловеле бродовите. Ги закачил сите бродови со шипките, го ги врзал сите заедно во чвор и му ги предал на кралот. Се разбира, лилипутанците биле пресреќени. Ура, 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 викале од сите страни. Сега ќе го освоиме и нивниот остров, рекол кралот на Лилипут. Но Гуливер
Не сакал ниту да слушне за тоа, па само мирно рекол: Те одбранив од непријателскиот напад, ама никогаш нема да поробам недолжен народ. Тогаш кралот се налутил и сакал да го ослепи Гуливер, но за среќа еден пријател на Гуливер отишол до него па му рекол: Мораш брзо да си одиш одовде, зашто после ќе биде касно. И така Гуливер уште истата вечер го преминал проципот помеѓу Лилипут и Блефуско. Полека стигнал на другиот остров, односно стигнал кај тие што ги нападнал и заробил. А кога стигнал на местото, луѓето од островот Блефуско веднаш го прифатиле, па му дале се што му е потребно. И така Гуливер останал да живее тука. Тука и кралот, и сите други му биле вистински пријатели. А еден ден, додека седел покрај брегот, тој видел едно мало бродче кое превртено плутало во водата. Било со големина токму колку за него. Сега можам дома, си помислил тој радосно. Ги викнал своите нови пријатели, па со нивна помош го поправиле бродчето. Направиле и арбор и платно за пловење и бродчето било спремно да тргне. Пред да тргне, тој отишол кај кралот на Блефуско и му се заблагодарил за се што тој и неговиот народ направиле за него. А кралот на Блефуско бил добар човек, па му дал и неколку златници. Но Гуливер со мирен тон му рекол на кралот: Би сакал да земам нешто од вашата земја како спомен. Знаете, ваше височество, никој нема да верува во моите приказни. Земи ги кравите, му рекол весело кралот, гледајќи надвор од прозорецот на палатата. И така Гуливер си зел со себе храна, вода, златници што му ги дал кралот. Тогаш ги кренал и кравите што паселе надвор и се качил на своето мало бродче. Го подигнал сидрото и запловил. Пловел така неколку дена и однеднаш пред него се појавил еден голем брод. Тој почнал да вика: тука сум, дојдете да ме земете. Мафтал и со капата. И тогаш луѓето од бродот го приметиле, па го промениле правецот и дошле да го земат. Кога бродот се доближил, Гуливер среќен му рекол на капетанот: Ако ме однесеш дома, ќе добиеш нешто посебно, па му ги покажа малите крави. Капетанот со неверување гледал во кравите. Веднаш го земале Гуливер на бродот. Додека пловеле, Гуливер постојано раскажувал за се што преживеал. И така раскажувајќи приказна по приказна, Гуливер полека се вратил дома. А кога се вратил дома, тој сватил дека лилипутанците, најмалите луѓе, биле најмногу воображени од сите и дека најмногу сакале да докажуваат што никако не е добра особина на било кој човек. Исто така сватил дека луѓето од Блефуско биле со добар карактер, па и покрај се што тој направил за нив, тие му помогнале. Тогаш разбрал дека луѓето многу често се расправаат меѓу себе за неважни работи, како што се расправале луѓето од двата острови за тоа од која страна се лупи јајцето. А за себе си? Па тој, иако во приказната бил џинот, сепак успеал на мирен начин да се справи со се и да се врати среќно дома.
оваа приказна е направена за правилен развој на нашите деца.